До 2020 година во Европа ќе се отворат 3 милиони работни места во областа на обновливите извори на енергија. Токму затоа целта на сајмот за чиста енергија кој денеска и утре се одржува во Скопје е младите луѓе да се поврзат со компании кои работат на обновлива енергија и универзитетите кои нудат студио од оваа област. Да подигне свеста кај младите за можностите за студирање и за вработување, за професионален, значи за академски развој во областа на обновливите извори на енергија и енергетската ефикасност. Исто така да ги соедини фирмите, компаниите, за да имаат соработка, за младите да имаат можност за пракси кои ќе завршат факултет. На Технолошко-металуршкиот факултет во Скопје има предмети кои се занимаваат со обновливите извори на енергија, заштита на животната средина и искористување на биоресурсите. Експериментите покажуваат дека во Македонија отпадот може да најде соодветна преработка во гориво кое може да се употребува за секојдневни потреби. За изведување на ваков вид експерименти и за научно-истражувачки проекти, лабораторијата на факултетот користи специализирана опрема донирана од ДОКТА. На Технолошко-металушкиот факултет развиваме нови технологии кои што се обидуваме понатаму да ги имплементираме во некои од фирмите или пак да понудиме на некои инвеститори кои што би биле заинтересирани во делот за инвестирање за обновливи извори на енергија. Сајмот е во организација на Сдруженијето на граѓани Go Green во партнерство со Фондацијата Конард Аденауер и Француската амбасада во Скопје.